Pozdravljam, brake i sestre, i po svakog Boži blagoslov. Danas nema da čujete klasičnu propoved. A ako ne čujete klasičnu propoved, što ga čujete? Borče znaje, ne smije da kaže. Ostanite. Ako ne slušate klasičnu propoved, toga što drugo bi slušali? To veke imavme. Iskustvo, točno. Točno. Се секавате дека и духот на пророкството препорачува да нема секогаш класична проповед, туку понекогаш да се кажува искуство. Оно што ќе го кажам денес е поврзано со една коинциденција, па ќе ви поставам уште едно прашање. Се надевам дека точно ќе го одговорите. Кој од вас може да ми каже што празник е денес? Што празник е денес? Тој одговор го сакав да го чуем прв. Благодарам. Значи, денес е сабота. Тоа е првиот и најважен празник. Сеќавате во каде што Господ ги реди сите празници во една глава, во 3 Мојсеева 23-та, сите Господови празници, со кој празник почнуваат? Со сабота, со седмичната сабота, а после почнува Пасха и така натаму, до Сеници. Се освен сабота, дали знаете што православен празник е денес? Точно, и тоа очекував да го знаете. Благодарам. И некој да не заборавите дека саботата, седмичната сабота, е православен празник. Ке кажам нешто повеќе подоцна за тоа. Прво би сакал да ви кажам зошто избрав денес да евоцирам спомени од минатиот век. Кога мала Богородица се совпага со сабота, а тоа не беше многу често, значи 91-ва година, после тоа 96-та беше, па 2002-та, 2013-та и оваа година. Значи, на 21 септември 91-ва година беше првата сабота во која што јас решив да почнам да ја празнувам саботата на тој начин. Веќе ја празнував предходно. Пример, се сеќавам летото, некаде јули месец, истата година. Одбивав дури послушност кон татко ми, ако требаше да се сработи нешто на матка, ако беше саботен ден. Веќе бев осведочен за тоа. Од литература, се разбира, и од Библијата, и од други книги. Но исто така, читајќи и Библијата, и некои други книги, стекнав и сознание дека не е само тоа да не работиш во сабота, туку посебно ние зборови саботата да ви биде свет собор, дека елемент, важен елемент, дури клучен елемент за празнување на саботата е да се оди тој ден во црква. Значи, на богослужение. И таа сабота, 21 септември, беше првата сабота во која што решив да отидам во црква,
Зато што така бев осведочен, дека саботата се празнува пред се со одење во црква. И каде отиде во црква, шо мисли? Да, отиде во соборниот храм. Тоа беше единствената црква за која што знаев. Значи, ја читам, со месеци наназад читав и Библија, и друга литература. Пред се од Библијата бев осведочен за саботата, но после тоа ги прочитав и основните вистини на Светото Писмо. Вам постарите, ви е познато ова издание од Мирко Голубич, само не ова иста копија. И имав прочитано исто така од Летото и оваа брошура од Мирко Голубич, Славната иднина на нашата планета. Само не оваа иста копија, тие ми загина копиите што јас ги имав. Благодарам на Трајче што пред 4 години ми ја снабди оваа. Многу ми значи да си ја чувам. Значи, бев осведочен дека во сабота треба да се оди во црква, меѓутоа православната црква беше единствената што ја познав. Се разбира, знаев дека постои католичка црква, меѓутоа немав, никогаш немав ниту чуено во времето на комунизмот и до тогаш, значи последната година на Југославија, дека постојат протестанти. Немав чуено ни дека постојат некои конкретни деноминации, например, баптисти, адвентисти, јеховени сведоци. Ништо од сето тоа немав чуено. Не бев свесен дека постојат. Мислев дека христијанството значи или православна, или католичка црква. И не знам што искочи нихето, ја само рекох во времето на комунизмот, не кажав ништо лошо против комунизмот. Ајде, секој си ги има своите комплекси. И што се случи? Таа сабота влегувам во храмот и гледам многу народ внатре. И првата помисла ми беше, еј, стварно, во сабота треба црква, се да гледаш и овие идаците. Не знаејки дека сите тие се беа во црква, затоа што е мала Богородица, а не затоа што е сабота. Не бев единствениот, може би, во тоа мноштво, кој што отидов таму, затоа што е сабота, а дека е мала Богородица, нема фабер. Немав никаков фабер за тоа. И тоа подоцна го разбрав. Други, многу денови подоцна го разбрав зашто. И таа сабота носев со себе. Бев снабден. Диме ми имаше дадено оние картончиња за пријавување на допис на библиска школа. Еве еден таков примерок од тоа време. Еден куп такви. Уште од порано. И јас нив ги делев на разни места. Ги делев во Шаховскиот дом, ги делев на други места од изград, кога год ги носев со себе, и таа сабота ги понесов со себе во соборниот храм. Имав уште бајаги останато цело купче. Што се случи? Се случи таа сабота да ми пристапи еден свештеник. Беше така на изглед постар човек, веројатно денес одамна не е жив. И кога тој човек разбра какви се тие картончиња што ги делев, тој разбра нешто што јас не го разбирав.
Значи, я себе си се доживувам за православен, одам во православна црква во сабота, а делам картончиња за дописна библиска школа. Се разбира на самите картончиња, не пишува никаде адвентистичка црква или, или адвентисти, или не знам што. Си пишува дописна библиска школа. Нема ништо лошо во тоа. Но Попов разбра што е работава. А што се случи именно, кога влегов во храмот, нешто што многу добро ви е познато, гледав еден куп луѓе како или се прекрстуваат, или палат свеки, или на Богородичната икона, што е специално за празникот, веројатно била поставена таму, на посебно место, пристапуваат, ке се прекрстат, ке се поклонат, ке бакнат иконата, не знам дали оставале пари или не. И некако, и кој ке го направи тоа, се повлекува наназад, па други пристапуваат, така, во бранови некако. И јас стоев многу позади, не мислев да го правам тоа што тие го прават. Ја бев скрос почетник во верата. Не сакав да, да правам било што што не знам. Едноставно седев, стоев, се извинувам, немаше седење. Секоја меднаш кога ја прашав, порано како дете ја прашав мајка ми, што е разлика меѓу православна и католичка црква. И таа ми објасни вака. Во православна црква се стои, затоа се вика православна, значи исправен си. Значи, одговор во комунизмот, каков одговор можете да добиете од не многу упатен. Не, да, а во католичката црква се седи. И тој одговор мене ми влијаеше, кога прв пат влегов тука, а тоа е 16. ноември, значи, скоро два месеци подоцна. И 16. ноември годинава ќе биде пак сабота. Значи, ќе биде тогаш годишнина. Пред 28 години. И кога видов клупи тука, и тоа малце ми ме подсети на тој одговор на мајка ми. А, значи, ова е како во католичката црква, кај што се седи. И некој нема врска во Грција, во сите православни храмови. Денес има вакви клупи. И... и има, знам, има некои православци што се бунат против тоа, демек модернизам и така натаму, прифаќање елементи од Запад. Меѓутоа, и во западните земји, каде што постојат православни храмови, се, сите се соклупи, каде што се седи и така натаму. Кратко време бев таму внатре, и гледам како луѓето излегуваат, на излез се прекрстуваат, и јас решив, ќе излезам малку надвор од, од храмот, но тука близу влезот, и ќе им делам на луѓето овие картончиња од дописна библиска школа. Значи, нешто што никогаш, значи, ниту денес не би се осмелил да го правам баш таму, навлезат во објектот и било кога подоцна, но тогаш го правев, бидејќи сметав дека, да, дека е во ред се до тоа. Поделив еден куп картончиња на многу луѓе што излегува. Повеќето беа жени, некако секогаш имам впечатлен дека повеќето побожни лица во, во православниот свет се повеќето се жени секогаш. Мажите се као поголеми неверници, како процентуален износ. Еден куп жени ми зедоа од картончињата и не помина долго време, ама не помина, не беше ни веднаш, значи едно добри десетина минути јас делев. И ме забележа еден свештеник и ми пристапи. Беше многу љубезен, значи. Љубезно ми се обрати. И ми рече, момче, што е ова? Така некако, што
Што е оваа работа што ја делиш? Еве повелете да земите. И кога тој ја виде, некако разбра, не знам што и колку разбрал, само едно ми рече, а, ова не треба тука да го правиш, но се така љубезно. Ова, да го прави, ова можеш да го правиш во вашата црква. Да. И мене прво ме збуни, бидеќи, не знам што мисли човек од вашата црква, бидеќи јас ја не познав некоја друга црква. Особено не некоја друга која што би ја сметал за своја или за наша и така натаму. И меѓутоа на некој начин тој свештеник ме упатил, значи ми дал сознание дека црква каде што се празнува саботата, саботниот ден. Бидејќи јас малце поразговорив со него уште нешто после тоа. Е некоја друга црква, а не таа. Што го разбрав тоа, прво среќавање на Диме во автобус, најчесто Шејска или на Матка. Диме, која е таа црква кај што идеш ти? И он ми вели вака, биди во сабота се бајле во 9 часот, биди пред универзална сала и чекај, или ќе дојдам јас да те земам, или, цитирам, ќе ти испратам циган. Да, со тие зборови, да. Да те земе од таму и да ти покаже каде е црквата. Тоа уште беше, значи, ова време уште беше топло лето, уште живеевме на Матка, како секое лето. И јас чекав, една сабота дојдов, чекав таму од 9 саат, може до 10 чекав, и после си отидов, никој не дојде. Да. Да, значи, првото влегување во ова црква ми е на 16 ноември. И тоа затоа што Лјупчо и Ацо од Шаховски, имаше тогаш Шаховски турнир, последниот мој турнир. И од таму ме собра и ме донесоа да ми покажат каде е црквата. Но сите мои обиди предходно, некоја предходна сабота, уште летото, да влезам, да ја најдам оваа црква, не може да бидат успешни. Не може сам да ја најдам. Не дојде таа сабота никој. И така било за друго време. Оставено. Сум слушал од многу верници како нивниот прв контакт со адвентистичка црква бил како резултат на разговор со некој поп или свештеник. Секојам брат Анто кажуваше како дедо Васе кога прв пат читал Библија таму некаде средината на минатиот век и дошол до сознание дека треба да се празнува саботата и прва работа одиде си го праша попот на таа тема и тој му потврдува па да Христос бил евреин, апостолите исто така и сите тие празнувале сабота во тоа време. Значи, ништо чудно што во Новиот Завет толку често читаше за сабота, саботен ден и така натаму. И познам и други лица, некои поскорешни од овој век, кои што прв пат станале адвентисти, иеко си се чувствувале и си се сметале себе си за православни, после еден разговор со поп на тема сабота, доаѓаат и стануваат после тоа адвентисти. Сега ќе ви кажам зошто
е официално се уште, саботата е православен празник. Во Адвентичката енциклопедија, не сакав неја сега да ви ја донесам, глума знаја, знаете на што мислам. Каде што се опишува историјатот на адвентизмот во Русија, и тоа почнувајќи царска Русија прво, па после револуцијата, значи, за време на Советскиот сојуз и така натаму. Се споменува како првите верници што празнувале сабота во Русија, тоа не биле адвентисти, туку постоела една локална руска протестантска заедница, ги вика молокани, така некако. Не знам дали ви е познато тоа име. Тие бе првите луѓе во Русија што празнуваа сабота во 19-тиот век, уште во време на царска Русија, и биле гонети заради тоа. Но таму пишува една реченица дека саботата како празник никогаш не била официјално укината или официјално заменета или било како од страна на православната црква. Јас се нешто прашав свештеникот Ивица Тодоров додека беше тука во Чаир. Сега го е преместен во Ѓорче пред 4 години. Јас го прашав кога паѓавме на муабет со него за разни теми. Зошто денес саботата не ја празнувате? Зошто не ви е литургиски редовно, значи секоја сабота, како што е секоја недела, како што било му векам во времето на Византија и така натаму. И тој ми вели, абе, уште е саботата празник во православната црква. Е, како му велам, па немате секоја сабота, редовно литургија и сабајле, да речеме. Неаме зато што тоа со тек на време се занемарило. Значи, православната црква, за разлика од католичката, православната црква никогаш не ја укинала саботата. Туку, оно што вели заповед да не се направи, ја заборавила. Со тек на време се занемарило. Ке саботата не беше единствениот ден за богослужение. И неделата си беше од најрани времења. Плюс имаше литургии во други термини, значи во среда или петок, најчесто. Имаше и во сабота вечер. Мислам дека тоа се уште го има. Било не секаде, меѓу тоа некаде, сигурно. И саботата со тек на време се занемарила. Ја заборавила. Најверојатно за време на турско робство. Бидејќи пред тоа се празнуваше сабота. Кога настана, се празнуваше во православната црква, мислам. Кога настана големиот раскол пред скоро 1000 години, едно од обвиненијата на католичкиот кардинал Хумберт против православните, против источните цркви, тоа што не се нарекува овака или онака, бидејќи до тогаш беа едно од неговите обвиненија против источните цркви е што ги обвинил за јудаизам затоа што ја празнувате саботата. Како се одбранил тогашниот цареградски патриарх Михаил Керулари на тоа обвинение? Тој признава дека е точно, ја празнуваме саботата, затоа што така ни е тоа оставено како традиција од нашите предци, значи од сите предходни генерации христијани во црквата. Не можеме да ја менуваме на тоа што ни е оставено од нашите предци. Тоа би значило да ја менуваме верата. Значи, саботата не ја смениле, туку ја заборавиле.
Невероятно, во време на турското робство се занемарило, како што евреите за време на египетското робство, колку можеле да знаат и да практикуваат нешто од верата на нивните татковци Авраам, Исак, Јаков. Сето тоа било во време на робство испозаборавено и дури со ослободувањето од Египет Господ им го дава законот и еден куп уредби кои што за нив сето тоа било ново за евреите. Саботата била нова во пустината. Затоа што за тие евреи излезени од робство, бидејќи го прашуваат Мојсеја во шестиот ден од кога почнаа да се хранат со мана, го прашуваат Мојсеја што е сега ово во шестиот ден падна двојна количина на мана. И што им објаснува Мојсеј, читете тоа, може да го читате во Излез или Втора Мојсејева 16 глава. Цела 16 глава, може да читате ова попладне. Тоа е затоа што утре е, да, во нашите преводи вели сабота, тој им рекол шабат, сигурно. И им објаснува дека утре, бидејќи е сабота Господова, утре нема да падне мана. И утре нема да излезете да ја собирате. А што вели сега писмото? Дека наредниот ден, значи во првата сабота за тие израелци, излегле да собираат мана, ама немаше. Дори се прашувам зашто излегле. Дали од љубопитност да видат дали стварно ќе нема мана. Какви се луѓето? Господ им, Мојсеј додуша им ги пренесува господовите зборови, но предходно беа ослободени, значи веќе видува чуда господови. И се уште кај некои луѓе се уште може да има скепса. Инако сум ви кажувал порано дека мојата вера во Господа воопшто, мојата христијанска вера се јави, првпат се роди читајки го Новиот Завет, тоа е овој превод, ова издание. Ако знаете ова издание? Колко ми од вас ви е познато ова издание? Во 91 година ова беше единственото издание на библиски текст на македонски јазик. Односно, беше издадена, мислам, при крај на 90-та година, целата Библија, стариот православен превод, каде што е подпишен Гаврил, тогашниот архиепископ на МПЦ. Значи, тука, крај на 90-та година, замислите. Пред тоа на македонски јазик постоеше само ова издание. Не постоеше Стариот Завет преведен на македонски. А и тука, кога дојде во црква, се сеќавате, уште за цели година дена, во Адвентичката црква се користеа само српските библии. Даничич Караджич. Инако, јас имам едно многу старо издание на Даничич Караджич, тоа е ова. Многу старо издание. Со стар, специфичен фонд на букви. Тука се вели дека е оваа книга испечатена, била печатена во Шведска, пишува. Веројатно заради комунизмот не смејало тука. 1952 година. Овие три книги, значи целата српска Библија, Даничич Караджич,
Основните вистини на Светото писмо на српски јазик од Мирко Голубич и Славната иднина на нашата планета од Мирко Голубич на српски јазик ги најдов во домашната библиотека на баба ми во Чаир. Сите три. Значи, овие не се од Диме, овие се од Чаир. И веројатно од тоа време биле купени и си седеле во кај баба ми дома во Чаир, биле купени веројатно пред јас да се родам, може би во 60-тите години, може би во 70-тите на почеток, не знам ни јас. И чекале, чекале, факеле прашина, чекале, чекале, чекале. Додека јас на 17 години се заинтересирам за верата, за христијанството и така натаму. Што ме потикна да се заинтересирам, да ви го докажам и ова, мислам дека нема да одземе премногу време. Моето искуство со верата беше минимално, скоро никакво. Значи, јас пораснав како атеист. Се разбира со програмиран, што вели Дејвид Айк. Или, народски кажано, со измиен памет за комунистичката идеологија. Бев најдобриот ученик по марксизам и најобилен на мојата професорка во средно училиште заради марксизмот. Тоа е затоа што само јас и уште еден ученик, кој што беше албанец, се викаше Шукри, само јас и Шукри го разбиравме марксизмот. Останатите го бубаат цели реченици на памет без да разбираат што е тоа што го читаат и што го учат. Но Шукри беше албанец и кога беше лекцијата за марксизмот и религијата, каде што јас првпат од тој учебник марксистички ги прочитав Христовите зборови «Дайте му царевото на царот и Божијето на Бога». Шукри тука се реагираше си, ја бранеше верата, значи не се слагаше со све, а јас бидеќи си бев неверник атеист, очигледно е дека бев поомилен на мојата професорка. Некаде тоа време, бидеќи марксизам се проучуваше до 1990 година во средните училишта, потоа се укина и веќе кога бев, значи тоа бе првите две години, а кога веќе бев трета година, воведоа нов предмет, филозофија, наместо марксизмот. Тоа пак беше марксизам, само се викаше поинако. Филозофија. Во тој период, значи 90-та година, јас беше лето, август месец, мислам. Со мајка ми, татко ми, со сестра ми, еден ден, не знам дали беше сабота, може би беше сабота, не се сеќам. На 6-ка патуваме за матка. Станува Диме, кој што предходно не го познав, нито го имав забележено како тип. И некој негов автобус никогаш не можете, нели, како што знаете, дека е зборлес тип. И во автобус никогаш не можете да го видите него, како, например, седи, стои и молчи, како многу патници, речем. Да молчиш и да патуваш со автобус до таму кај што патуваш. Он секогаш беше, кај год да го видите во автобус особено, секогаш беше зборлест. Со некого мора да прави муабет. И доста гласни му беа муабетите. Да, бидејќи гласот му е таков. И во еден миг прекинува со муабетот, имаше некоја торба
или ташна со себе и извади еден куп од оние брошурите што ќе се сетите веројатно вие постарите, Вечниот Божји закон од Антон Лоренцин. Брат Зоран таму фигурира како лектура нешто. Превел професор Никола Тасевски. Мислам така беше. Зоран Димитровски од тоа. Не ви донесов. Немам дома, немам копија од тоа. Не се, се качувам горе да барам некоја. Но, знаете, тоа беше оно издание со плочите на 10 заповеди на корицата. Подосле јас се дехрам так, многу ја делевме таа книга во Дојрен. Всешност, таа беше првата книга што целата ја потрошивме. Уште пред да дојдеме во Дојрен таму да колпортираме, тоа беше август 92 година со него, веќе во автобусот ја исподеливме на сите. Автобусот од Скопје, што не носеше натаму. Јас таа книга не ја прочитав веднаш, значи тоа беше август 90-та година, туку ја прочитав, Диме ја делеше на сите, ја зедовме и ние, ја ставија во ташна, и некаде заврши дома, некаде кај нас, на полица, и чекаше така до ноември, додека прв пат ја прочитав. Но бидејќи тоа беше прв пат да го видам него како човек, ја прашав мајка ми, кој е овој човек? Бидејќи забележав дека он се знаеше од пред тоа, и со мајка ми и со татко ми. Се знаеше, зашто татко ми беше финански директор на тогашна ЕСМ, сегашна ЕВН. А мајка ми во тој период кратко време работеше таму како сметководител. Татко ми ја вработе таму како сметководител. И бидејќи забележувате дека они се знаат со Диме, бидејќи Диме работеше во истата компанија, и затоа ја прашувам, кој е овој човек? Од кај го знаете? Кој е овој човек? Кога он веќе ги делеше брошурите во автобус. А внимавајте, во тоа време не беше вообичаено да видите било кој во јавност, било да зборува нешто за Господ, а уште помалку да дели верска литература, тоа дури беше опасно. Да. И тоа беше редкост, тоа беше чудо да видиш такво нешто. И затоа бев ја многу заинтересиран, што е ова, кој е ова човек, беше нешто ново за мене. Се сеќавам, бидејќи Диме не е таков човек, но луѓето што беа со некакво образование, со некаков углед меѓу своите колеги, пријатели, соседи, тие се, ако поверувале, тие се срамеле тоа отворено да го кажат. Ја ви кажам, мене ми беше срам првите три месеци. И секој што ќе си ги читав Христовите зборови, кој ме признае мене пред луѓето, тогаш ќе го признам и јас него пред мојот Отец на небесата. И ми дзвонеа во уши тие зборови, како да ги слушам, буквално. И тие зборови ми дадоа храброст еден ден да почнам и јас отворено. Значи, од како поверував во крај на јуни, почеток на јули, инаку овие книги најдов почеток на јули, кај баба ми дома, и прво ја прочитав ова, основните вистини, од 1 до 4 јули се сеќавам. За тие 3 дена ја издегустирав. Ништо друго не правев. Толку бев воодушевен што сакав да ја читам, да ја читам, да ја читам. Додека до крај. Додека не заврши. Значи, од тогаш, крај на јуни, почеток на јули, па до овој 21 септември, мала Богородица, нема храброст. Или нешто пред тоа, бидеќи ви реков дека и низ град предходно или во Шаховскиот дом ги делев карточенијата. Значи, тука тој период, крај на лето,
барем 2-2,5 месеци, јас верам дека беа 3, се срамев отворено да кажувам, да сведочам дека сум станал верник и така натаму. Се сеќавам брат Трајче, 98 година, 98, каде, подоцна. Првите негови влегувања во овој молитвен дом беа пред да влезе, ке се обзрнеше цела улица Петра Попарсов да ја скенира, да не случајно еден негов пораншен директор од водостопанство, кој што живеел некаде тука во близина, да не случајно го види, дека влегува овдека. И сега да ви кажам, и тоа 98, замислите, а што, како ли беше 90 или 91, и да не збориме предходно о комунизмот. Ту веќе дојде 11 и 20, толку брго минува времето. Во април месец 91 година, дури предходно во март, бев повикан и тогаш ме запиша во воена евиденција за служење во војска. До ден денес ја чувам, не сакав да ви ја донесам, нема што. Воената книжка од Југословенска народна армија, на три јазика напишана. Там има еден датум, мислам, 18 март 91 година, и тоа е единственото нешто што било запишано во таа воена книжка до ден денес. Потоа се распадна таа држава и така натаму. Е, сега, малку подоцна во април, значи, немаше марксизм, веќе година дена, се случи професорката да ни биде отсутна. Мислам дека таа беше на породилно тогаш. И оној што ни беше педагог, ја заменуваше и тој да ни држи предавање по философија. Инаку он беше голем љубител, голем поклоник на Фридрих Ниче и неговата философија. Скоро на секој час по некој цитат од Ниче, така, милуваше да сподели со учениците. И еднаш постави вакво прашање, не се сеќавам што беше контекстот, веројатно таква била лекцијата. Што мислите, дали Христос бил вистинска личност, историска личност, или бил митолошка личност? И не повика да гласаме. Кој мисли дека Христос бил историска личност? Јас се уште атеист, ама кревам рак дека е историска личност. И малку луѓе со мене, други ученици. Малцинство бевме, ние што сметевме дека е историска личност. После, кој од вас сметате дека е митолошка личност? И повеќето други крена раце дека сметате дека Христос не постоел во историјата, дека бил измислен или бил некоја митска личност и така натаму. Мене не беше толку битно како гласале другите. Меѓутоа, кога професор, односно педагогот, значи како професор, кога тој го кажа своето мислење дека Христос бил митска личност, тоа мене многу ме изнервира. Иако јас сум се уште атеист. Сепак сметав дека е тоа многу многу неточно, многу идиотско од негова страна. Зошто го сметав тоа, дека е така? Јас од секојаш имав убедување дека Христос е вистинска историска личност.
тогаш пред да читам Библијата, не знаев многу за него, се разбира. Не сум читал за тоа какви дела правил и така натаму. Атеистите зашто обично не сакаат да прифатат реалноста на Христовото постоење и живот на оваа земја? Што треба да, ако го признаат дека Христос живеел на оваа земја, на вистина, треба да ги признаат неговите дела. Меѓуто тук имат комуњарски проблем. Христос правил надприродни дела. И токму во оваа книга, би сакал тоа да ви го цитирам денес, уште еднаш, се наведува еден случај само да го најдам. За време на Втората светска војна живеел некој евреин, млад евреин, се вели тука, кој што за време на војната посетувал една христијанска црква. Веројатно во време кога евреите се криени, нели, кога мнозина што сакале да им помагаат, ги криеле, па може би глумеле дека се и они христијани, дека не се евреи. И затоа за време на војната посетувал некоја христијанска црква. Во црквата слушал многу за Исуса. Дури се вели дека бил многу трогнат од Исусовиот живот и од неговите славни дела. Значи, овој младиот евреин. Не можел, а да не заклучи дека Исус на вистина бил, морал да биде на вистина ветениот Месија, кого пророците однапред го најавувале. Кога еден ден подоцна се сретнал со рабинот на својата синагога, значи со својот поп, што би рекле. Кога сретнал со рабинот, му го поставил прашањето. Која е разликата помеѓу оној Месија што ние евреите го очекуваме? Меѓу евреите и понатаму очекуваат Месија да дојде. За нив се уште не е дојден. И оној Месија кога христијаните го нарекуваат Христос. Што одговорил рабинот, знаете? Значи, која е разликата помеѓу нашиот Месија, што треба да дојде, и христијанскиот Месија? Рабинов, не знам дали толку знаел, сигурно бил попаметен од ова. Може би не сакал многу да прави муабет на таа тема, па му дал ваков одговор. Многу штур одговор. Нешто слично како мајка ми за тоа што е разлика меѓу католичка и православна црква. Епа вака, нашиот Месија, значи разликата е следнава, според рабинскиот одговор, нашиот Месија се уште не е дојден. А, оној Месија, Месијата на христијаните или Христос, тој е веќе дојден. И толку. Момчето не бил задоволен овој евреин од ваквиот одговор и му вели: а добро, господине, кога нашиот Месија ќе дојде? Се сеќавате сега што го прашува, второто прашање? Кога нашиот Месија ќе дојде, дали ќе биде он посвет од Исуса и дали ќе прави поголеми и пославни дела од неговите? Што мислите? Каков одговор добил на ова прашање од страна на рабинот?
не добил никаков одговор. На ова прашање не добил никаков одговор. Рабинот едноставно молчал. Мирко Голубич го завршува тој пасус и вели: «Навистина, тешко е да се замисли живот по-свет од Исусовиот живот и дела по-славни од неговите дела». Не сакам да одземам премногу време, ако даде Господ живот и здравие, ќе продолжам следната сабота на вечер. Или наутро ќе видиме.